Во продолжение одиме во живо пред кривичниот суд, каде се одржува уште едно рочиште за насилствата во собранието. Денеска сведочат пратеникот Мухамед Зекири и Петре Шилеков. Таму е Михела Димовска. Михела, кажи ми до каде е сведочењето? Да, Борче, пратеникот Мухамед Зекири сведочеше повеќе од 5 часа, а сега се очекува да сведочи скопскиот градоначалник Петре Шилеков во врска со настаните во собранието на 27 април минатата година. Зекири рече дека за време на упадот во собранието бил во пресцентарот во галеријата, од каде што видел лица со фантомки кои го насочувале народот како да се движи и што да прави, односно луѓето кои влегле во собранието. Тој рече дека тие најпрво ги напаѓале пратениците, но исто така рече и дека видел лице со пиштол, за кое рече дека денеска се наоѓа и во судницата, ко посочи секако дека тоа лице е Игор Јук. Да чуеме неговата изјава. Не го дадов истиот идентичниот исказ од оној во обвинителството и овој сега пред судот, барем така тврде адвокатите на одбрана. Значи, мојот исказ е ист, ја не сум сменил ништо во мојот исказ за тоа што го кажав денеска пред судот и тоа што ги имам изјавено пред обвинителството. Многу пати посудот ве прашува околу пиштолот, дали препознавате оружје, дали ви рековте дека видовте пиштол, меѓутоа дали го видовте лицето на обвинителна клупа денеска кој што го држеше пиштол? Да, лицето беше внатре и е меѓу обвинетите, тоа е Игор Јук, сите знаеме. Ја го опишав како изгледа човекот што го држеше пиштолот и на кој му испадна пиштолот во прес салата кој што се наведна да го земе потоа. Зекири во изјава за медиумите рече дека бил во изјава во судницата, се извинувам, рече дека бил во пресцентарот затоа што требало да се одржи пресконференција од страна на председателот на СДСМ Зоран Заев и од Талат Џафери. Одбраната постојано во вкрстени прашања го испрашуваше Зекири во кое својство Талат Џафери давал изјава за медиумите и која била темата на пресконференцијата, но тој не одговори пошто одбраната реагираше дека тој во обвинителството предходно дал поинаква изјава за разлика од денеска. Во судот да чуем изјавата од адвокатот Еленко Миланов. Браната располага со исказот на сведокот кој што е даден во обвинителството согласно законските одредби. А од тој исказ се добиват сознанија дека сведокот има многу повеќе сознанија за кои што денеска не сака да зборува. И единствениот начин да тоа се направи и докаже е со презентација на делови од тој исказ, затоа што потврди дека го има дадено и дека го има подпишано. Тоа е и во насока на веќе судската пракса од апелациониот суд, каде што предочување на записници токму по оваа законска одредба веќе е воспоставено и некои пресуди се укинати токму по тој основ. Зекири во изјава за медиумите рече дека не кажал во обвинителството ништо поразлично од тоа што го кажа денеска во судницата. Инаку, како што реков на почетокот, во моментов се очекува да сведочи и скопскиот градоначалник Петре Шилеков, додека за утре се очекува да сведочат исто така во кривичниот суд за истиот случај премиерот Зоран Заев, поранешниот министер Никола Тодоров и министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Студио.